Ovoj petok zelkata i prazot trend na градски од пазар во Штип. Продавачите на овие зелени зеленчуци задоволни од побарувачката и раздвиженоста на Штипјани. Зелката можеше да се најде по цена од 20 до 30 денари, а празот од 200 до 300 денари. Многу убаво. Убаво, добро е. Има ли народ? Има, да, има, излезе народ, пазарува, нема проблем. Не, иста е цент. Иста е, зелката 25, празот 200 до 250 и тие се цент. Според продавачите, пазарот не е значително поскапнат за разлика од предходниот петок. Купувачите пак различно ја гледаат пазарната состојба. Освен празот и зелката, многу се купува и овошје, но и постојано актуелните кумпир, домат, пипер. И така, и така. Има и ефтино, има и поскапо, зависи квалитетот. Овошје, па и за дома нешто, кумпири. Краставички, патлиджани, пиперки, све е нешто за дома, домакинство тоа е. Скапи е, скапи е, ама по нешто взимаш, по кило земен, по така да има, да се освежиш нешто, нешто овошје, нешто зеленчук, се е по нешто, што не треба дома. Нека скапи исто, како и другите пет, исто е, исто, нема никаква разлика, исто е. Не, ефтинија за кој колку има. Од се по нешто купуваме, само тешко е на земјоделецу. А вние препрезавачите викат, нисам водал, нисам копал, ефтино знаем, брзо признаем. Па исто е за мене исто. Кој има, ки земе, кој нема, по-слабо ки си купе, нормално. Та разлика од други години има благо покачување на газенјарските култури, меѓутоа, сепак има пат, например, на карфиолот, има драстичен пат. Првата церема беше 160 денари, а сега моментално е 30 денари. Сепак цените се, пак и речем, благо покачени и не одговарат на стандардот на просечниот граѓан во Штип и во околината. Значи, цените се благо покачени, меѓутоа, примањата се скромни и не може секој да си дозволи. И покрај тоа што годинава заклучокот е дека цените растат, а платите стагнираат, граѓаните се редовни на градскиот пазар секој петок за да ги купат основните производи за прехрана. Согласно со мислењата на продавачите, пазарната ситуација е на средно ниво.